На време и без проблеми започна изборниот ден и во Крива Паланка и Ранковце. Сите гласачки места беа отворени во 7 часот и гласањето тече непречено, информираше претседателот на Општинската изборна комисија на Ранковце Даниел Крстевски. До 10 часот излезеноста во оваа општина изнесуваше 17,2%, додека до 13 часот е 42,3%. Изборниот процес, значи, тече фер и коректно до сега. До 14 часот излезеност е 42,3%. Во однос на парламентарни избори, значи, повеќе излегуваат со оглед на фактот дека не се станува збор за локални и затоа поголем бројот на искочени граѓани кои што го остварија до сега своето гласачко право. На вкупно 17 избирачки места во општината денес ќе гласаат 3094 граѓани. Во Крива Паланка излезеноста до 13 часот е 40,5%, а се гласа на 47 избирачки места. Право на глас на шестите локални избори во Република Македонија во оваа општина имаат вкупно 17.144 граѓани. Марија Петковска, претседател на Општинската изборна комисија од Кратово, информираше дека до 13 часот во општината гласале 37,5% од вкупно 8282 гласачи.